Во случајов е Зоки и да не е Зоки, мислам дека е едно дело кое што треба да сноси одговорност, секако. Сметам дека е ужасно по семејството и многу ми е жал што е баш ете Зоки. И се надевам дека крајната цел им била да најдат нешто, меѓутоа како и да е, сметам дека треба да се најдат причинителите и да одговараат пред законот. Мија, дали сметаш дека ова е можеби некој од неговите непријатели или сепак се работи за некои лица што се познати по овие дешавки работи? Па јас верувам дека ниту еден човек, колку и да има нешто против тебе, не би направил вакво нешто, особено не откако ќе заминеш од овој свет, ама верувам во зборовите на Лазаров, барем кај него прочитав, дека се работи можеби за некоја идеја за кражба. Пак ќе кажам, за што и да се работи, сметам дека треба да се најдат причинителите и да одговараат според закон.